Првата половина од годината пропадна. Загубите се книжат во десетици милиони евра. Само една туристичка агенција од откажување на закупени хотелски капацитети е во минуси до 1 милион евра. А бројките постојано растат поради откажаните, а веќе платени аранжмани, чартер летови, авионски билети. Во една туристичка агенција во центарот на Скопје, од 11 ангажирани луѓе, денеска затекнавме двајца вработени. Ротираат на работа секој ден. Собственикот на агенцијата вели сторнирани се 300 аранжмани. Само за 8 март 60 клиенти не отпатувале во Рим и Милано, но само еден хотел им ветел дека ќе ги врати парите кога ќе заврши кризата. Кога? Не се знае. Од авиопревозникот Визер не вратиле ниту денар. Компанијата не ги признава парите за извршените летови, само ги претвора во ваучери уплатените пари за летовите кои сама ги откажала. Лани во март заработката се мерела во десетици илјади евра. Сега е нула. Мерките на владата немало да помогнат многу. Джабе било некој да им субвенционира придонеси, кога многумина немаат пари за исплата на плати. Имаме заглавено пари околу 80 илјади евра во за аранжманите кои требаше сега да се одржат. И имаме штети, значи за фиксен закуп за летото во моментов исто околу 100.000 евра. Ние овдека нема да можеме да исплакеме плати ако продолжи ситуацијата вака. Значи, можеме да земеме кредит за да ги исплакеме платите, но не за повеќе. Значи, ние нема да ги испуштиме нашите работници, ќе се обидеме да обстанеме до максимум до кога што можеме. Туристичките агенции пред колапс. Масовно се откажаа сите резервации за март, но и за Великден и 24 мај. Сега никој не ни помислува да резервира за летната сезона. Во туристичките агенции нема никој. Никој не помислува ниту да влезе да се распраша за некоја понуда. Звонат единствено телефоните. Револтираните граѓани си ги бараат парите назад. Од туристичките агенции велат пари за враќање нема. Веќе биле уплатени на партнерите. На патниците ќе им се понудат ваучери за замена на датумот на патување во период од една година. Тоа значи дека они може да ги искористат истите аранжмани понатаму. Дали по истите цени? Па по истите цени би биле, да. Своите најтешки денови ги живее и угостителскиот сектор. Под клуч се кафеаните, рестораните, баровите, пабовите. И во хотелите веќе нема резервации. Масовно се откажуваат резервации и по неколку месеци однапред. Еден хотел во Скопје имал 250 откажани резервации само за последните две недели од март. Угостителите велат дека отказите не може да се избегнат, а бескаматните кредити нема да бидат доволни за да се покријат трошоците. Откако работата ја скратиле до 18 часот, прометот паднал до 80%, а сега е нула.